податък кажуваме точно колко луѓе може да се вакцинира и практично во еден флакон, кој што се раствора со близу 2 мл физиолошки раствор, може да се вакцинираат 6 лица. И тоа е испоред препораките на производителот. Тоа беше во она упатство за тренингот, едукацијата на здравствените работници, така да од еден флакон се вакцинираат 6 лица.